Предлози и идеи за подобар живот во градот. Денеска штипјани му понудија на градоначалникот Иван Јорданов. Јавниот превоз е најголем проблем, му посочија граѓаните, кои беа дел од претпоследната средба во рамки на проектот Отворен ден со граѓаните за креирање на буџетот за 2023. Нас треба јавен превоз исто треба, на пензионерите. И на локалните треба исто превоз треба. Приведејќи во селата не можат да одат со текои, скапје се, поскапнато е многу, значи таксите, нема средства, сиромаштија владее, бедотија. Живеам од временски карактер у с. Лесковица. Да се пуште превоз од временски карактер. Тоа се временски карактер. А март, април, мај, јуни, јули и август. Тоа се 6-7 месеци. Ќе се бара начин овие проекти да бидат вметнати во буџетот, но и ќе се работи на реконструкција на водоводната и канализациона мрежа, вети Јорданов. Според пресметките, за наредната година се предвидува повисока стапка за капитални инвестиции. Имајќи во предвид дека имаме историско највисока реализација на буџетот од 2022 година, ние ќе започнеме со повисок оперативен буџет во 2023 година и дефинитивно ќе имаме повисока стапка на капитални инвестиции. Сѐ уште не сме направени анализите, односно не е фаза на планирање на буџетот, но од првичните информации кои што ги имам од тоа како се реализирал буџетот во 2022 година, сметам дека сигурно некаде околу 30 до 40% ќе имаме повисок оперативен буџет компаративно со 2022 година, а тоа Буџетот на градот за годината што изминува изнесува 380 милиони денари.